Почитувани граѓани, почитувани новинари. Само извршителот Христијан Мицкоски и криминалната ВМРО-ДПМНЕ се против интеграцијата, против напредокот и успехот на државата. До толку Мицкоски е против сопствената држава, што и најпозитивниот извештај на Европската комисија го прогласи за лажни вести. Од толку ширење лаги, ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски веќе и не знаат што е вистина, затоа што се заглавени во матрицата на лажните вести. Се потврдува секој ден. Извршителот Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ се за изолација и враќање назад во темното минато. СДСМ е за интеграција и напредок. Тие еден чекор назад, ние три чекори напред. Извршителот Мицкоски е поразен од европските успеси на државата, од успехот на политиките на СДСМ и Зоран Заев. Благодарение, почитувани граѓани, токму на тие политики, денес сме чекор поблиску до почеток на преговори со Европската Унија. Докажавме дека со СДСМ, дека со Зоран Заев, НАТО и Европската Унија се реалност. На овие избори ќе се судрат два целосно спротивни концепти. Од една страна, концептот на извршителот Христијан Мицкоски за враќање назад, односно концептот од минатото. И нашиот концепт на СДСМ за продолжување напред, односно концептот на иднината. Почитувани граѓани, СДСМ нема да отстапи од градењето на европска иднина за државата. Имаме визија, храброст и одлучност да продолжиме по правиот пат и тоа ќе го сториме. Продолжуваме уште посилни и похрабри по победата на 12 април. Заедно со граѓаните одиме напред. Одиме кон Европска Унија. Ви благодарам.